Во спортот не е трагично да се загуби, но во една коректна и фер борба. Ние во Брегалница така го разбираме спортот, не бараме помош од страна, ниту сме реагирале на одлуките на судиите, сѐ до натпреварот во Струмица. Вака започнува официјалното соопштение на Фудбалски клуб Брегалница за односот на судиите на натпреварот во Струмица, Беласица Брегалница, на кои нивните одлуки биле пресудни и кои влијаеле на конечниот резултат. Поништен регуларен гол на Маневски во 34-та минута. Потоа несанкционирање на играчите на Беласица по грубите и опасни стартови, при што беа повредени и извадени од игра Лазар Илиев и Славче Велковски, како и сецкање и прекин на играта во акции со кои играчите на Брегалница опасно го загрозувале голот на Беласица. Со еден збор, срамно и скандалозно судење, за кое раководството на Брегалница бара од раководството на Фудбалската федерација на Македонија да се организира заедничка средба со судиите и разгледување на снимката од натпреварот. Трогателно е за фудбалот младите фудбалери на Брегалница да бидат омаловажени и деградирани од судиите и да бидат насочувани на неправди во спортот со разноразни местенки, наместо со фер и коректна игра. Затоа раководството на Брегалница бара најостри санкции и драстични казни за судиите на овој натпревар, се констатира во соопштението на Фудбалскиот клуб Брегалница до јавноста. Впрочем, и снимките од доделувањето на победничкиот пекар на Беласица доволно зборуваат за осаменоста на овој церемонијал, без поздрав од играчите на Брегалница, но и без присуство на публиката, која со сите свои симпатии беше наклонета кон Брегалница и револтирано го напушти стадионот.